Почитувани, вие сте на фреквенцијата на телевизија Нова, во следните неколку минути ќе имате можност да го проследите разговорот со командантот на Сдружената оперативна команда, генерал Мајор Васко Дјурчиновски. Господине генерал, добро дојдовте. Благодарам. Господине генерал Дјурчиновски, која е намената и улогата на Сдружената оперативна команда во одбранбениот систем на Република Македонија? Сдружената оперативна команда е интервидовски, интеродовски комплексен елемент кој ги интегрира повеќе видови, родови и служби на различни нивои, почнувајќи од оделенија, водови, чети, батальони и бригади, дисперзирани широм територијата на Република Македонија, со цел планирање, организирање и изведување на сите видови операции согласно мисијата на армијата на Република Македонија. Имено, согласно Уставот и Законот за одбрана, мисијата на нашата команда, како и армијата на Република Македонија, е одбрана на територијалниот интегритет и суверенитет на Република Македонија како основен столб на одбранбениот сектор. Потоа, поддршка на силите на Министерството за внатрешни работи во справување со сите видови на закани по територијалниот интегритет и суверенитет на Република Македонија, како и ангажман на нашите состави во раководени мисии на Обединетите нации, Европската унија, ОПСЕ и НАТО, како и поддршка на сите институции во Република Македонија во справување со сите видови на закани, кризи, катастрофи, каква и што в сушност имавме изминативе неколку денови. Нашата тежишна, суштинска задача е подготовка на сите состави со цел реализација на поставената мисија и задачи за поизборов. Какво беше ангажирањето на единиците и припадниците на Сдружената оперативна команда во изминатиот период? Сепак сите има ангажираност на различни терени, секако тоа беше имигрантската криза, последната состојба со поплавите во Скопско. Сушност, како и што кажа предмалку, нашата команда и единици во континуитет извршуваат операции како во земјата, така и во странство. Како и што кажа, нашата оперативна команда е надлежна организацијска структура, надлежна за раководење на мисиите во територијата на Република Македонија. Би сакал да истакнам дека почнувајќи од минатата година, кога ја презедол должноста командант на Сдружената оперативна команда, нашата единица континуирано од почетокот, како и до денешен ден, се ангажира во справување со мигрантската криза во поддршка на силите на Министерството за внатрешни работи. Задача и операција која ќе продолжиме во континуитет да реализираме. Од друга страна, скорешната ангажирање на нашите припадници во поддршката на институциите во справувањето со поплавите исто беше една од тежишните задачи со кои се справуваше нашата единица и команди, зашто би сакал ова прилика да истакнам голема благодарност и горцум на сите војници, старешини, цивилни лица кои изминатиот период во континуитет пожртвувано, максимално посветено помагаат и ќе продолжат да помагаат во интерес на сите граѓани на Република Македонија. Така, кога сме веќе кај последната состојба која што го зафати Скопскиот регион, имате ли некоја бројка, колка број на припадници на армијата на Република Македонија беа ангажирани за да помогнат таму? Би сакал да истакнам дека уште самата вечер, кога се случи катастрофата во Скопскиот регион, ние упативме инженериски единици, генералштабот употреби исто така и специјални единици и веднаш во текот на ноќта го активиравме нашиот кризен менеджмент во справувањето со ваков тип на ангажирање. Би сакал да истакнам дека веднаш од наредниот ден ангажиравме некаде околу од 500 до 700 луѓе во зависност со проценките и состојбите на терен. До пред неколку дена во континуитет, во координација со сите надлежни институции, градоначалници, тела на владата и министерства, бевме во постојана координација и сметам дека максимално со голем ангажман и посветеност мотивирани сите припадници го дадеа максимумот во поддршката на сите наши граѓани кои беа затекнати и беа в сушност во опфатени со овој вид на катастрофа. Би сакал да истакнам дека завршуваме деновиве со нашиот ангажман и во секторот Тетово, впрочем во
Шипковица, каде што нашите инженериски единици деновиве треба целосно да го завршат процесот на расчистување на коритото на реката Пеа. Така. Кое е вашето мислење? Еве, слушнавме дека веќе се воведува нова модернизација на одбраната во Република Македонија, еден проект кој што навистина е за пофалба со оглед на фактот дека веќе подолго време не се има инвестирано во опремата, односно во армијата во Република Македонија. Од моје лично име и од името на сите припадници на Сдружената оперативна команда би сакал да истакнам јавна благодарност и подршка на сите надлежни предпоставени наши хиерархиски институции, Генералштабот, Министерството за одбрана, Владата на Република Македонија, Собранието и Председателот на Република Македонија, кои навистина сериозно изминативе две години со наша стручна експертиза, согласно нашите побарувања, проценки, анализи, процесот се води во континуитет и очекуваме дека завршницата би требала наскоро да се случи. Навистина не радува сите припадници и мене како командант дека за кратко време конечното целосно, значи опремување и модернизација со сите системи борбени, неборбени, возила, воздухоплови, логистички системи, средства за противвоздушна одбрана, специјалните единици ќе бидат со најмодерна и најсофистицирана опрема оспособени. Всушност, една од целите, значи и стратегиските наши интереси и заложби за полноправно членство во НАТО и Европската Унија, јас би сакал да истакнам како командант на оваа единица дека ние во континуитет од нашето осамостојување перманентно, континуирано се оспособуваме, обучуваме, водиме грижа за моралот и за борбената готовност, меѓутоа и една од превземените партнерски цели како полноправна членка на НАТО, среќен сум што за кратко време ќе ни биде целосно етаблирана во системот и всушност и борбената готовност на нашата армија ќе биде на значително повисоко рамниште трената. За нас ќе биде позитивен комплимент дека ќе изградиме навистина мобилни, способни, ефективни сили со кои ќе се гордеат сите граѓани на Република Македонија. Убеден сум дека ќе бидеме навистина респектабилен фактор одбранбен, првенствено за одбрана нашата татковина, а потоа и таму каде што стремиме да бидеме равноправни со нашите партнери и пријатели во операциите раководени за кои, кажав, и нашата команда има и всушност надлежност. Верувам дека сите припадници навистина со задоволство го очекуваат моментот на заокружување на процесот на трансформација и модернизација на армијата на Република Македонија. Така, може ли накратко да ни кажете за каква опрема станува збор во овој проект е опфатено и да се направи реконструкција, односно ремонт на веќе постоечката опрема? Сепак, од какво значење ќе биде пред се за армијата, за припадниците на армијата? Би сакал да истакнам дека континуирано веќе две години интегрирани проектни тимови, опфатени со најкомпетентни лица од армиските структури, од сите видови, родови и служби, беа вклучени во процесот да навистина со обезбедените средства се обезбедат најсоодветни системи и средства да интероперабилноста и борбената готовност биде на највисоко можно рамниште. Имено вклучени беа проектни тимови за модернизација на постоечките системи кои ги имаме, а за кои имаме процес на експлоатација уште неколку години, сметавме дека најрентабилно и најекономично е да тие средства бидат модернизирани до онаа мерка додека експлоатационниот фактор биде во контекст на употреба на средствата. Како што се тенковите Т-72, например, за кои сметаме дека се многу квалитетни и ефективни и со соодветна надградба би биле ефикасни уште до временски период. За разлика од купување на нови системи кои се многу скапи, би го дополнително оптеретил буџетот на државата. Од втора страна, средства и системи за кои се сметаше и се смета дека од донација или помош се веќе експлоатирани, оценката и проценката на тимовите беа да такви средства не бидат воопшто земани во предвид за надградба и модернизација, туку да се купат нови. Сметаме дека набавката на транспортери, значи оклопни возила, неборбени возила, значително мобилноста и ефективноста на сите
конвенционални и неконвенционални сили ќе биде значително подигната. Ние имаме како земја декларирани единици за НАТО водени операции, кои точно имаат стандарди, критериуми предвидени, пропишани. Нашите состави кои беа евалуирани изминативе години постигуваа оконитет многу високи резултати. Меѓутоа, единствена замерка и забелешка беше од НАТО експертите дека опремата не е доволно интероперабилна со структурите каде што тежнееме и од таа причина сметам ова е голем квалитет што ќе биде конечно етаблиран. Од друга страна, модернизацијата во воздухопловите. Значи, ремонтот и надградбата и модернизацијата на постоечките воздухоплови исто така е голем квалитет и придобивка за воздухоплоството. Од втора страна, артилериски орудија, пешадиски средства, логистички системи за противвоздушна одбрана, се дел од пакетот во предвидената набавка согласно долгорочниот план за развој на одбраната, за која сметаме дека е најсоодветен опремата на која на вистина ни е потребна во краток временски период да го имаме, да ја имаме согласно целите за кои зборував пред малку, а истата да се отплаче на неколку години. Ова е процес каде што сите армии во светот континуирано водат сметка за модернизацијата и соодветното ниво на способност на вооружените сили. Би сакал да истакнам, ние како припадници сме свесни дека судбината требаме како структура која потекнува од народот, е со народот и треба да биде со народот, согласно можностите што државата ги обезбедува, да бидеме рационални, логични и штедливи, да бидат навистина средствата, вистините употребени таму каде што имаме потреба. Зашто сметам анализата и проекциите кои се во континуитет водени изминативе две години се во вистинска насока. Така, еве, опремата ќе пристигне, меѓутоа што е со припадниците? Дали може би ќе се прави некоја дополнителна обука за да тие се усовршат на, еве, сепак тоа станува збор за нова опрема со која што тие прв пат се среќаваат? Дали може би ќе има некоја дополнителна обука за да тие се научат да раководат со неа и што со оние лица кои што се задолжени за нивно одржување? Во главном, добар дел на опремата која е во процедура за набавка е добро позната на нашите припадници, кои 24 години континуирано со работа, труд, вложување, едукација, искуства, стекнати надвор на различни вежби, тренинг, активности, како и мисиите во кои учествувавме во континуитет изминативе години, припадниците се подготвени, но дополнителната обука ние до Генералштабот и Министерството за одбрана се имаме обратено да во пакетите за набавка на некоја специфична опрема за која сметаме дека треба дополнителна едукација, ќе бидат офатени и верувам во моите војници, старешини, цивилни лица дека навистина квалитетот и одржувањето и користењето долгорочно соодветната опрема која ќе ја добиеме наскоро, ќе ја употребуваме, експлоатираме затоа што свесни сме дека ова е историски потфат кој изминативе 24 години. Јас како генерал започнав мојата работна кариера во самостојна Македонија, сонував еден временски период како помлад старешина дека ќе дојде денот кога на вистина нашата армија ќе биде опремена, оспособена со најсофистициран оружје. Зашто сум многу среќен дека сме на вистинскиот пат, дека остварувањата ќе бидат исполнети. Така е, како што споменавте вие, од самиот почеток на осамостојувањето, па еве до ден денеска, кои се вашите очекувања, кој е вашиот став околу тоа, дали еве модерната опрема ќе допридонесе за издигнување на армијата на Република Македонија на уште едно повисоко ниво, која што воедно е и целта на армијата за зачувување на безбедноста и територијалниот интегритет на Македонија? Апсолутно, опремата со која нашите припадници ќе бидат опремени во краток временски период е многу значајна, многу битна, зашто веќе кажав на почеток сме многу благодарни и голем респект и почит кон институциите кои проектот го возможија да биде успешно реализиран. Меѓутоа, од друга страна, континуираната работа на персоналот во склад со моралот, задоволството, континуираната обука, едукација, вистинско лидерство кое треба да биде следено е многу значајна алка во постигнувањето на највисоки можни резултати. И можеме да имаме најсофистицирана опрема, меѓутоа доколку кадарот со кој треба да работи и да ракува и командува и лидерството да го предводи во насока на очекувањата на нашите предпоставени
сметам дека нема да биде соодветно, но овој спој на искуство, знаење, посветеност, пожртвуваност со соодветната опрема, мислам дека навистина е голем бенефит за сите граѓани. Така, и секако ќе даде многу позитивни резултати кои што секако и вие, а секако и македонскиот народ ги очекува. Меѓутоа, опремата ќе пристигне, што е со идните планови и проекции на силите и средствата на Сдружената оперативна команда? Сдружената оперативна команда ќе продолжи континуирано со планирање, подготовка на своите капацитети, за кои кажав предмалку, сите родови служби, единици, ќе продолжат во насока согласно насоките дадени од Генералштабот, Министерството, Владата, Врховниот командант, да се подготвуваат согласно мисијата на армијата на Република Македонија. Тоа е наша перманентна задача. Нашите припадници ќе бидат секогаш подготвени да помогнат на сите граѓани на Република Македонија. За сите можни идни евентуални предвизици, ние, припадниците на Сдружената оперативна команда, ќе бидеме во полна подготвеност да одговориме на сите можни евентуални закани и предизвици кои евентуално би не очекувале во текот на наредниот период. Така, генерал Ѓурчиновски, дали се вистините или невистините информациите кои кружат во јавноста за состојбата во командните и единиците на армијата кои се изнесуваат од сегашни поранешни припадници на армијата на Република Македонија? Видете, во демократијата секој има право да го каже своето мислење, меѓутоа ние што сме во структурата на армијата, особено од самото оставостојување, најдобро знаеме какви биле и какви се состојбите во армијата. Би сакал да истакнам дека одредени спекулации, одредени невистини од одредени старешини, војници или цивилни лица, дел од нив кои биле и не се повеќе во структурите, мислам дека не се коректни, не се вистинити, не се соодветни. Сите ние знаеме, а знаат и они исто така, каква била состојбата во армијата, изминативе 24 години, а каква е сега. Нормално, процесот на работа, на ангажмани, наметнува одредени идни предизвици, неочекувани, посакувани, предвидувањата е многу битен елемент на нас, особено командирите, командантите кои имаме одговорност и грижа за луѓето, но би сакал да истакнам дека особено за граѓаните на Република Македонија, поединечни толкувања или желби неостварени на без оглед бил тоа некој старешина кој не е повеќе или војник во институцијата или се уште е присатен, и изнесување на спекулации од типот дека не грижата за луѓето, дека состојбите се многу лоши, дека не се преземани од соодветни мерки, се тотално невистинити, тотални измислици и сметам не служат на јакнење на моралот и единството и кохезијата која владе. Јас верувам дека најголем дел на припадниците се свесни за состојбата во армијата, нашите институции прават максимални напори за условите, животот, работата да бидат на највисоко можно рамниште. Меѓутоа, ние сите знаеме каква е состојбата во општеството. Има големи потрошувачки побарувања на сите институции во државата. Затоа јас кажав во еден дел дека ние припадниците, нашиот патриотски долг кон татковината требаме да го демонстрираме и со вистински капацитети, посветеност и пожртвуваност, а не само декларативно или теоретски, туку вистинито во пракса. И затоа убеден сум дека вистината и состојбите во армијата и во единиците со кои јас командувам се на висок морал, на високо рамниште, поединечни случаи имало и ќе има одредени незадоволници заради лични фрустрации, очекувања, желби. Ние сме да најдеме компромис, диалог и на таквите лица да им соодветно излеземе во пресет, меѓутоа има поединци, малку ги имаат изместено маргините на делување и действување, особено поединци на социјалните мрежи и самостојно делување медиумско, меѓутоа најдобро ги знаат припадниците кои се во структурата на армијата состојбите. Можат ли ваквите изнесени тврдења постојано преку социјалните медиуми, преку социјалните мрежи и преку медиумите да нанесат штета, да речеме во поглед на тоа довербата кај народот во припадниците на армијата? Сметам дека довербата на граѓаните на Република Македонија, армијата пожртвувано и макотрпно ја има стекнато овој континуиран процес од осамостојањето до денешен ден. Упатувам јавна
порака дека на, ние припадниците ќе продолжиме максимално посветено, чесно, искрено, патриотски да се однесуваме во склад со очекувањата на нашите граѓани. Дека поединечните случаи можат да делуваат и да влијаат негативно, нашиот народ ја знае состојбата, е доволно мудар и ние како припадници сме многу благодарни до вербата што сме ја стекнале, ветуваме дека со ништо нема да го поколебаме јавното мислење, да го доведеме во прашање граѓаните на Република Македонија да го менуваат или да го променат. Секогаш ќе бидеме подготвени со нашите граѓани, со нашите соседи, пријатели, роднини кои ги имаме во ова општество. Ние сме всушност армија на Република Македонија, потекната од народот, за народот и со народот. И ве уверувам дека и така ќе продолжиме. Така. Генерал Ѓорчиновски, ви благодарам за одвоеното време и за овој разговор. Благодарам. Почитувани, имавте можност да го проследите разговорот со командантот на Сдружената оперативна команда, генерал-мајор Васко Ѓорчиновски. Јас ви благодарам на вниманието со кое не следавте.